Многу кривични пријави за Рамис Меркон из годините, но ниту една не стасала до судење или пресуда. Сите, освен една, застанале во обвинителството, каде предметите биле затворени. Обвинителите не гледале одговорност и можност за кривично гонење на четирикратниот струшки градоначелник, кого САД го прогласи за непожелна личност поради вмешаност во значителна корупција. Во моментот има 6 активни предмети за Мерко во обвинителството и сите се во рана фаза, односно пред истрага. Дури и тој што датира од 2015 година. Управата за финансиска полиција поднела кривична пријава за злоупотреба на службената положба, но предметот последниве години заглавил во Бирото за судски вештачиња, каде од 2018 директор Евалде Џафери, кадар на ДУИ. По доставените наоди, во три наврати е побарано дополнување на вештачењето. Предметниот обвинител се уште го чека постапувањето по наредбата за дополнување издадена во февруари 2020 година. Само од почетокот на годината за Мерко се поднесени три кривични пријави. Една е од невладините, поврзана со убиствата на кучињата во Струга. Другите две се за злоупотреба на службена положба против него и се однесуваат на назначување на директори на локални предпријатија. Од лани во обвинителството за организиран криминал има и предмет иницииран од група адвокати за злоупотреби со јавна набавка за адвокатски услуги. Од 2019 се уште во предистрага и предмет против него за експроприација на земјиште. Колку предмети наишле на рампа во обвинителството, оттаму се уште пребројуваат и најавија податоци во наредните денови. Меѓу пријавите кои изгаснале во обвинителството е и она на антикорупцијска, за злоупотреби со набавките на службени возила во општина Струја, меѓу кои и луксузното Ауди А6. Значи, ова не е воопшто изненадување, но изненадување што повторно нашите институции сега се разбрануваат од кога некој од надвор ќе укаже за одредени состојби што ние веќе сме ги констатирале. Да ви напоменам дека за утре ние подготвуваме посебен прес, на кој што ќе образложиме за нашето постапување токму кон актуелниот градоначелник Рамис Марко. Единствено еден обвинител поднел обвинителен предлог за Мерко. Сепак, потоа се откажал од гонење на најмокниот човек во Струга. Зашто нема образложение? По информациите од Вашингтон за корупција, обвинителството најавува нов поглед врз старите затворени предмети за струшкиот градоначелник. Ке проверуваат дали Мерко влијал во постапките против него. Од тие причини, обвинителството итно по секој предмет ќе испита законитоста и ажурноста во постапувањата и евентуалното вршење влијание во постапувањето по предметите. За сите обвинители за кои ќе се утврди дека постапувале неажурно, нестручно и подпаднале под влијание, ќе се поведе постапка за одговорност, а јавноста ќе биде соодветно информирана. Во писмен одговор за ТЕЛМ амбасадорката на САД порача: ќе продолжиме тесно да соработуваме со оние кои бараат да се стави крај на канцерот на корупција во Северна Македонија. Ме охрабрија силните позитивни јавни одговори што ги слушнав за назначувањето на господин Мерко. Законот на Соединетите држави бара од државниот секретар да именува поединци за кои имаме веродостојни докази за корупција и јавно да ги именуваме лошите актери преку укинување на правото за влез во САД со ова означување, што е начин да покажеме дека ја поддржуваме борбата на Северна Македонија против оваа болесна нечесноста. Сега останува на вашите институции да одлучат дали сакаат да действуваат или да истражат. Проширување на црната листа со имења од македонски државјани ке има. Агелер потврди дека во Вашингтон се разгледуваат и други имиња.